Второто прашање е, очекувате ли Алтернатива да биде дел од владата? Ќе се ефектуира ли оставката на Заев? Дали е можна ситуација во собранието да остане 60-60, што ќе води кон малцинска влада? Ако Алтернатива мисли дека треба да биде дел од влада на СДСМ и ДУИ и на сето она што тие како багаж го носат со себе, криминал, корупција, сиромаштија, тогаш навистина искрено жалиме. Алтернатива има две опции. Едната е да го послуша гласот на граѓаните, кои на овие локални избори гласно се спротивставија против политиките на СДСМ и ДУИ, или да тргне по трката за позиции и со тоа да се претопи во криминалното милие на Заев. Во однос на ситуацијата 60-60, во моментот можеме да кажеме дека власта се одржува врз основа на киднапиран пратеник, на кој што гледаме дека му пропаѓа и она оправдување кое што го даде за таквиот чекор, а тоа е добивањето на датум за Европската Унија. Благодарам.